Средствата со резервниот фонд се раководат од управителот, кој е должен да обезбеди сите уплати на собствениците на посебните делови од резервниот фонд, да се евидентират сметководствено во посебна сметка и да бидат одвоени од сметката на управителот. Средствата на резервниот фонд може да се користат само за трошоците за одржување и потребите подобрување предвидени во планот за одржување и за нужните работи на одржувањето. Е сега, кога спомнавме нужни работи, кои се нужни работи? Нужни работи се сметат сите работи за одржување, а кои не се предвидени во планот за одржување, а кои би причинале поголема штета и штетни влијанија врз животот на самите собственици на стамбената зграда.